важно да се објективизира и да се конкретизира, да се прецизира кој се може да биде уставен судија. Начинот на избор на судии. Повеќето од вас знаат и доаѓаат на моите брифинзи и знаете уште од првиот ден на изборот што кажам. Најсреќен би бил кога ќе си заминам од оваа институција и ако возможам седниците на Уставниот суд да се одвиваат во живо. И уставната материја да се прошири, може одредбите. Меѓутоа, ние, повторувам, секогаш влегуваме со едни амандмани, со едни предлози за уставни измени, излегуваме со други, бидејќи нашите политички пазари се чудни и измените што ги прифаќаме покрај потребните се такви што не прават уште по-специфични, оригинелни, ама во демократија треба да сме европски стандардни. Only ideas for the way how to reach these values and to become even better in an already functioning environment, of course. And with this analysis today, we want to contribute to a reopening of a discussion which is already lingering for quite a while, as we heard. And we tried really to approach the question from different angles, international experience, European standards, of course, but also national realities, and a lot of discussion which has taken place here. На поимот истакнат правник, кој што се подразбира дипломиран правник со најмалку 15 години работно искуство или универзитетски професор по право со најмалку 7 години работно искуство во наставно научно звање. Нивниот углед и интегритет се потврдува со најмалку 3 препораки од универзитетски професори по право, адвокати и суди.